Според последната изјава на министерот за здравство Венко Филипче, е дека по 15 јуни ќе се укине полицискиот час кој се уште трае и од полноќ до 4 часот наутро, но доколку продолжа да паѓаат бројките, а како и во некои градови што има една недела и без нови заразени од COVID-19, може уште повеќе да се олабават мерките, а тоа е и организирање на поголеми јавни настани и концерти. Но повеќе за оваа тема пишуваше и колешката Сања Трајковска-Ставров. Да го слушнаме прилогот. Се ближи ли крајот на корона агонијата? Ако кривата на заразени го задржи падот, летово ќе се здивне од вирусот, па за десетина дена ќе се стави крај на полицискиот час, а ќе има летни журки и концерти. Министерот за здравство Венко Филипче најави полабави летни мерки. Доколку продолжат овие бројки и овие трендови, после 15 јуни може да се очекува дополнителни олеснувања на рестриктивните мерки. Тука мислам на две работи. Прво, полицискиот час и второ, овие препораки за организација на другите настани. Во меѓувреме, за прва доза имаме само околу 10.000 антиковид вакцини Pfizer, но за 7 дена треба да пристигнат пола милион дози Sinovac, кои ќе бидат спакувани во шприцеви спремни за боцкање. Се чека и на донациите од Грција и Бугарија од 70.000 дози, ама Абер за тоа кога ќе стигнат руските спутник се уште нема. Сепак Филипче не гледа политика во доцнењето на набавките по протерувањето на рускиот дипломат од земјава. Јас не верувам дека тука има некаква политика. Така да практично сме секојдневно во комуникација тоа што се очекува овие донации кои што треба да стигнат од Грција и Бугарија и Sinovac во следните 7 до 10 дена сликата целосно ќе се смени. Во еден момент кога ќе се исцрпат сите граѓани од списокот на пријавени, веројатно пунктовите ќе работат и отворено без закажување. Во однос на дигиталниот ковид пасош за патување кој не е пуштен во употреба, Филипче вели дека во прашање се технички работи, бидејќи идејата е сите лаборатории да можат да издаваат кодови за скенирање на PCR резултатите. И без апликацијата може да се патува со хартијана потврда за вакцини или PCR тест, а дигиталниот пасош е само дополнителна алатка што може да ги олесни работите. Убавата вест денеска е дека во ковид центрите во Скопје во последното денонокие немало прием на нови пациенти. Така е, Тања, во последното денонокие, во последните 24 часа, немало ниту еден прием на болен кој му треба болничко лекување. Попладне денеска е примен овде на инфективната клиника еден пациент со COVID-19, исто така и на институтот за ТБЦ. Иначе, според денешниот биланс, во Скопје се лекуваат 58 граѓани во болниците, така да на институтот за ТБЦ се лекуваат 8 пациенти, во ГОПОСМИ Септември се лекуваат 18 и овде на инфективната клиника 32, а вкупно на територијата на цела држава се лекуваат 140 и еден граѓанин. Она што, Тања, можеме да кажеме е да нели сите прашуваме дали ќе заврши пандемијата и дали се гледа крајот, но сепак директорката на инфективната клиника вели да сме внимателни да ги почитуваме мерките, бидејќи може би наесен, доколку нема вакцинација, граѓаните се сумневаат во вакцините или пак не ги почитуваат мерките, да имаме некој нов помал бран или некоја мутација на вирусите. Да ја слушнаме овде кај директорката Стевановиќ. Повеќето од пациентите се веќе по долго време на третман во нашата болница или некаде по другите ковид центри кои се уште функционираат, но поради тежината на болестта се префрлени за интензивно лекување на клиниката за инфективни болести. Се разбира дека имаме пациенти кои веќе секој момент го чекуваат и својот испис, односно се веќе практично излекувани, но и такви во драстично помал број кои се ново примени со пократака историја на болест, односно период на инфекција. Тоа само значи дека охрабрувачки се сите овие вести кои ги сообштуваме и ги кажуваме, но не треба комплетно да се опуштиме и навистина во затворените простори и онака како што се дадени препораките, треба навистина да се придржуваме до нив и да ги почитуваме.
Лекцијата што ја научивме од COVID-19, не за туку од COVID-19 во изминатите година и пол, ако сме одговорни, мора многу сериозно да сватиме дека и да очекуваме секакво однесување на вирусот, па негова повторна појава во септември или тогаш кога би се појавил. Ја не верувам дека некој може стручњак или научник да каже дека ќе биде во вакви димензии и такви и кога точно тој би можел да се појави. Но после ова се што го преживеавме во изминативе 15 месеци, сметам дека треба да бидеме крајно одговорни и да сериозно размислуваме во подготовка на евентуален нов бранд со COVID-19. И на Кутања, веќе една недела во неколку градови во Македонија нема потврдени нови ковид пациенти, така се на пример Пробишти, Крива Паланка и сите оние градови кои што се обележани со бела боја на картата. А со оглед на тоа какви се информации даваше Министерството за здравство во изминатата година, според индексот на транспарентност, Министерството е помеѓу првите 10 институции во земјава кои се транспарентни и се со 87,5% во нивната ефикасност, што е за 6% подобро од минатата година. Секако, кои други институции се транспарентни, а кои не, гледачите нека останат со вестите на Канопет и нека ги слушнати овие и останатите информации.